Благодаря. Почувани колеги министри, почувани амбасадори, екселенци, дами и господа. Позволете ми веднъж на почетото да видам край на зрителите на защитата. Следенска въобще не е прашене дали глобалните безвредности захари вият или не. Безвредността на Европа или на Западния от Балкан или на било кой друг регион. Ключното прашене е как от тия неспорни предизвици, по-успешно да ги превенираме, да ги пресветнем пред тия да видят насочени със себе своя унищожаваща сила към било кой от регионите. Искрено ви сакам днешната тема на ОИП, финансиран от нашите инзорени приятели и партнери от Кралството Норвежка, да стане своевиден приоритет на Европската политическа агенда, затова, що безбедностните предизвици в определените глобални геостратешки, но и економски контексти, без друго явара цялата наша посветеност и можност за действуване. Глобалната ера и проблемите са глобални. Заблудно и непромислено е вярванието дека она што се случува во дворот на соседот нема да дојде и во твојот двор. Принципот на глобализм сам по себе го елиминира такви од светот. Еве да ја земеме за илустрација миграцијата криза, која покрај моменталното затише ни оддалеко не е пред разрешница. Особено што генераторот на нејзиното настанување, воените судири на Блискиот исток се закануваат да попримат уште пострашни и подраматични дименции. Или кога да ја земеме во предвид глобалната терористичка закана, што речи се секојдневно не подсетува на стравичните потенцијали, што таа ги содржи и ги носи со себе. Кога лани во ова време низ балканската мигрантска рута, во која Република Македонија беше еден од клучните транзитни правци. Секојдневно минуваат десетици илјади несреќници од загрозените подрачја, секој може на Балканот, но и во Европа, остана јасно дека парцијално решение за таа криза е невозможно. Не заради тоа што, например, Македонија е мала држава со скромни капацитети, туку заради фактот што независно од големината и институционалната поставеност на која и да е држава, таа сама нема никакви шанси против миграцијата со таков обем и специфик. Затоа беа преземени ни за заеднички мерки, заеднички ангажмани, чие што крајно исходиште беше солидарното действување, меѓусебната тесна соработка во заштита на безбедноста на граѓаните, не само во матичните држави, туку на сите граѓани на Европа. Истото важеше и за тероризмот, со сите негови нови пројавни облици кои јасно ни порачува дека негови таргети сме ние, нашите вредности, нашиот живот, нашите материјални добра и нашата иднина. Практично ние сме платени едни на други во името на заедничкиот собственост и јас не се вболувам кога тврдам дека безбедноста на Западна Европа зависи и од безбедноста на Западниот Балкан. И во тие нови околности мораме секој од нас да ја споделиме одговорноста за безбедноста и мирот на нашите граѓани. Она што особено сакам да го истакнам е фактот дека генерално геополитичките и економските случувања не оставаат простор за комоција, за недействување. Напротив, нестабилноста што се протегла од Северна Африка преку Блискиот и Среден исток, па се до источните граници на Европската унија и тоа како не предупредува наитна, неотложна и заедничка акција. Ние од така наречениот Западен Балкан мораме уште поинтензивно и во тесна координација и подршка од Европската унија да работиме на устројување на демократските, нормативните и институционалните капацитети, и што бенефити ќе бидат подеднакво во полза на граѓаните од државите на Западниот Балкан. Но и на граѓаните од секој делче на Европа. Европската унија пак ќе мора уште поинтензивно и поодговорно да се запати со концентрирање на нови одговори кон сите политички и безбедностни предизвици, при тоа динамизирајќи го и заокружувајќи го процесот на целосно интегрирана Европа, без никакви исклучоци и задачки. Непостојањето на стабилност и интегрираност е голема, недопустива слабост наспроти предизвиците пред кои што сме изправени. Секоја слаба алка од Синджирот го прави тој Синджир кршчи. Во овој контекст дозволете ми уште еднаш да нагласам дека Република Македонија, независно што се уште не е дел од Европската унија, ако претходно така и во иднина, ќе остане цврсто и непоколебливо на интегративниот евроатлантски пат. Тоа е нашиот избор и приоритет од животно и национално значи. Свесен сум дека на тој пат во годините зад нас покажавме многу слабости, недоречености, па дури и недоследности, но знам, како впрочем и мнозинството македонски граѓани, дека стекнат ми големи пријатели, поддржувачи, вклучувајќи го и Кралството Норвешка.
и независимо от всичките проблеми, нашата решителност, като що вече изтъкнат, не е намалена. Напротив, целя се чини още по-силна от кой идея. Токмо затова ние сме максимално отворени за всеки по-добри на съработка, що би бил в заеднически интерес на Западния Балкан и Европа в целина. Само заеднички са междусебно почитуване и съработка, ние, вредените на Европа, имаме една добитна комбинация за и благодаря. Уважаеми колеги министри, почитани екселенци, почитувани бати, често на нова обука, първо би сакал да ви го честитам за завършването на обуката и за благодарна Норвежка за ова инвестиция нивна во човешкиот капитал на Република Македонија, бидејќи инвестирањето во Русија е најзначајна инвестиција во секоја земја. Говориме за безбедност и состојба во Европа и последните неколку години покажа дека ние, Западниот Балкан, е состојен дел од оваа безбедност и структура на Европа. Ако погледаме последен фактор на конференција од ЦИК, Европа имаше скоро две децении